Денеска во кругот на пречистителната станица за фекали и други отпадни води кај Мојанци, представникот на Швајцарската федерација, Рето Бјулер, им го предаде признанието медал за извореност на градоначалникот Лјупчо Папазов и директорот на комуналното јавно предпријатие Водовод, Перо Георгиевски, што го доделува Швајцарската асоциација за отпадни води. При тоа Бјулер ги истакна вложувањата во овој капитален проект и севкупното значење на реализираните инвестиции од економски и поширок аспект. Good, so I'm very pleased to be here today. Среќен сум што денес сум тука, што имам можност да бидам тука денес за реализацијата на проектот за пречистителната станица за отпадни води Кочани, во која Швајцарија инвестира повеќе од 20 милиони шварцарски франци. И морам да кажам дека причината што денес сме овде е медалот кој го имаме добиено од асоциацијата за отпадни води во Швајцарија и дека тоа е првиот медал кој е даден на проект кој е имплементиран всушност и спроведен надвор од границите на Швајцарија. А медалот е добиен заради тоа што ние инсталиравме фотоволтаична централа на пречистителната станица која покрива заедно со гасната комора или за производство на биогас околу 70% од целокупната потребна енергија за производството или преработката на отпадните води. Во името на стручниот тим, односно на операторите и на консултантот кои ги имплементираат проектираните активности, Радостина Стилова го истакна огромното значење на признанието кое доаѓа од Швајцарската конфедерација. Чест и задоволство е да го примам тај медал. Медалот е во чест на сите оператори кои што работиме на станицата и за консултантот който е предвидел да добиеме таков медал. За сега сме 70% покриени со енергетска ефикасност, се надеваме со нашата упорна работа во иднина ќе го подобриме, а и енергетската ефикасност на цел водовод. Градоначалникот Лјупчо Папазов не го криеше задоволството за добиеното признание кое е прво од ваков вид кој Швајцарија го доделува за проект реализиран надвор од незините граници. Задоволство е да се прими едно вакво признание од страна на Швајцарската конфедерација во која учествува многу представници од страната на инвеститорите, од страната на консултантите, од представниците на СЕКО во Македонија, Швајцарската амбасада, представниците од Обштина Кочани, комуналното јавно препријатие и вработените во непосредно во објектот на пречистителната станица за отпадни води. Но задоволството е уште поголемо ако се навратиме наназад кога почна оваа приказна во 2012 година со изработката на физибилити студијата и потребата од воспоставување на еден ваков објект. Патиштите кои беа поминати и успешната приказна која во овој момент ја кронисуваме со овој медал, а во исто време е причина за гордост и на представниците кои доаѓаат од Швајцарската конфедерација и на представниците од Обштина Кочани и на сите учесници кои учествуваа во реализацијата на овој проект. Во поглед на енергетската ефикасност, сакам да го потенцирам моментот дека Обштина Кочани заедно со комуналното предпријатие прави дополнителни напори во зголемувањето на овој процент кој беше спомнат 70% за покриеност на потрошувачката на електрична енергија. Заедно со Центарот за меѓународна соработка и развој на Република Словенија правиме дополнителна инвестиција со инсталирање на нови 560 киловати постројки кои ќе репродуцираат дополнителни количини на електрична енергија, со што бројката од веројатно 100% за потребите на овој објект во периодот кога имаме сончеви денови ќе биде надмината и дел од вишокот на електрична енергија ќе може да се пласира на слободниот пазар. Инволвираните во сите сегменти на функционирањето на пречистителната станица се согласија дека успешната приказна ќе продолжи со реализација на нови придобивки, мощне значени за стопанските, економските, енергетските и еколошките аспекти за развојот на општината и регионот.